Годишно во Македонија околу 200 деца се раѓаат со срцеви аномалии, за околу 120 од нив се потребни хируршки интервенции. Детските кардиохирурзи ја имаат најголемата одговорност за животот на овие најмали борци со срцеви болести. Ние не даваме живот, ние даваме шанса за живот. Да се спаси детскиот живот е најголем престиж, вели единствениот детски кардиохирург во Македонија, Владимир Чедиковски. Тој открива дека годишно во земјава околу 200 деца се раѓаат со срцеви аномалии, од кои за речиси 120 дечиња се потребни хируршки интервенции, а осумдесетина е потребно да бидат оперирани во првите 3 месеци од раѓањето. Според бројките на детска кардиохирургија, секоја година од 120 до 140 дечиња се хоспитализираат. Чадиковски вели дека детските кардиохирурзи ја имаат најголемата одговорност за животот на најмалите борци со срцеви болести. На многу родители сум му кажал, ја не сум во состојба да дам на некое дете живот, но шанса за живот мораме да му дадеме на секое дете. На детска кардиохирургија во нашава болница немаме листа на чекање, туку има деца што се следат и кога е правиот момент за интервенција, тогаш се интервенира. Еден од најголемите предизвици за доктор Чадиковски е операцијата на новороденче кое тежело само 1 килограм и 700 грама. Операцијата поминала успешно, а бебето сега е добро. Овој зафат бил исклучително тежок за тимот, зашто нивната задача била да оперираат срце со големина на орев. Од друга страна, тука била и битката со времето, која е клучна во тие моменти. Многу сме среќни, бидејќи навистина беше борба. Се работи за екстремно мало дете со многу комплексна мана. Така да, мислам, веќе влегуваме, мене ми е многу драго дека за овие 12-13 години влегуваме веќе во една рутинска работа. Веќе едноставно правиш само апгрејд, гледаш каде можеш да се подобриш, али базичните работи си постојат, мислам, веќе немаме предизвик во организација. Операциите на срце кај деца се целосно бесплатни и покриени од Фондот за здравство. Ова според доктор Чадиковски докажува дека овој центар е од рангот на светските клинички болници во кои се изведуваат сериозни кардиохируршки интервенции кај најмалите. Децата ништо не плаќаат, све што е тука, што бара испитувања, катетеризации, снимања, постоперативен третман, ако е затреба, ако имаме некакви итни состојби, значи, едноставно работи, збориме за еден систем кој што е покриен од првиот ден од фондот од државата, така да ниедно дете до сега не платило ништо кај нас, све што е поврзано со детска кардиохирургија. За разлика од пред десетина години, кога се поставуваа темелите на детската кардиохирургија во Македонија, имавме дефицит од кадар. За денеска да се пофалиме со тимот околу седумдесетина експерти, кои секојдневно водат борба за да спасат детски живот, посочи Чедиковски.